Сите ученици од петте основни училишта во Штип денес добија училишни униформи. Претходно униформи добија само учениците од Општинското основно училиште Гоце Делчев. Започнуваме со делење на униформите во сите пет основни училишта на територија на општина Штип, на основците од прво до пето оделение. Она која што го најавивме, еве веќе денес се реализира. Станува збор за комплет на униформи од маички и од дуксер, кои што ќе се користат во три сезони, за да се намалат разликите помеѓу учениците, да се чувствуваат еднакво, со еднаков третман и еднакво чувство на припадност. Од догодина се планира униформи да добијат и учениците од шесто до девето одделение. Оглед на тоа што оваа година, после долги години пауза, започнавме со имплементација на овој проект, секако дека до година се планира да се прошират одделенијата, односно учениците и за од шесто до девето одделение и на тој начин да се опфанат поголем број на ученици. За училишните униформи на годишно ниво, општината издвои 4,5 милиони денари.